Граѓански објектив е проект кој на граѓанските новинарки и новинари им дава можност да ги презентираат своите трудови, своите наоди, своите прилози за тоа што гледаат и што размислуваат во врска со тоа што се случува во нашата земја. Тоа се видео прилози, текстови, фотографии кои зборуваат за бројните кршења на човековите права и слободи, особено во изборен контекст, но исто така и во контекст на шарената револуција, како што гледаме во изминатите турнуси на награди. Граѓанските новинарки и новинари во Република Македонија на некој начин формираа сопствена, саморегулирана редакција која се обидува да го пробие медиумскиот мрак во земјава и на тој начин да придонесат кон објективното информирање во земјата. Јас мислам дека граѓански објектив е нешто ново во оваа земја, во нашето општество, нешто што ние го започнавме, но ќе бидеме пресреќни ако видиме дека тоа ќе постои и понатаму. Голема среќа и задоволство беше да добиеме порака од нашите донатори National Endowment for Democracy, кои рекоа дека поради големиот интерес кој го представивме, се разбира, меѓутоа и поради големиот квалитет, високиот квалитет на изведбата на самиот проект, без оглед на квалитетот на самите видеоснимки, дека сакаат да го продолжат овој проект, да ја продолжат поддршката на овој проект, така што ние сега во наредните неколку месеци ќе организираме нови обуки во кои ќе се обидеме барем еден дел од заинтересираните граѓанки и граѓани да ги обучиме за некои основи на новинарството, за основите на граѓанското новинарство и да им дадеме уште простор и, се разбира, уште награди.